Работна средба на тимовите на општинските организации на Црвениот крст од Велес, Скопје и Крива Паланка. Целта е да се направи развоен план за реализација на проектот „Помош на стари лица во домашни услови“. Волонтер на Црвениот крст, заедно со медицинска сестра, во период од 1 час посетуваат стари лица во нивните домови. Во Велес со проектот се опфатени вкупно 60 стари лица. Волонтерите нудат едни услуги, односно купуваат намерници, препишуваат лекови кај матичен, фрлаат отпадоци, расчистуваат по дома, читаат литература, одат на прошетки со корисниците, а доколку, значи, медицинските сестри мерат крвен притисок, мерат шеќер во крв, значи се грижат за здравјето на корисниците, така што на еден начин им ја збогатуваме нивната животна содржина, односно главен акцент во последните неколку години ставаме на психосоцијалната поддршка на оваа таргет група и како активно старење, значи правиме разни креативни работилници каде што ги вклучуваме. Проектот е меѓународен и се реализира во неколку земји. Размената на искуства, велат волонтерите кои се вклучени во проектот, ќе придонесе за подобрување на квалитетот на услугите во општините на делување. Според волонтерите, искуствата се одлични, а за тоа говори и намерата за негово продолжување и зголемување на бројот на корисници. Корисниците на услугата одлично ги прифаќаат младите луѓе кои им го разубавуваат и олеснуваат секојдневието. На почетокот, бидејќи јас сум од самиот почеток вклучена во програмата, можам да кажам дека малку беше скептично со оглед на тоа дека не можеа да го прифатат тоа дека некој им нуди бесплатна помош. Некако им беше чудно како тоа некој го прави за нив бесплатно и при тоа нема никаква корист од тоа. Меѓутоа, како почнаа да не препознаваат како бренд кој што ја нуди таа помош, мислам дека побарувачката стана сѐ поголема и сега дури баш не можеме да постигнеме да ги задоволиме скоро сите потреби кои што се јавуваат на целата територија на градот Скопје. Крива Паланка обслужува во моментот 74 лица со 23 волонтери, две медицински лица, во кои самото финансирање покрај Австрискиот Црвен крст, кој безрезервно ни пружа поддршката во изминатиот период, Ева на Македонија, тука и општината Крива Паланка. А обслужувањето на и услугите кои ги пружа општинската организација во самиот склоп е карактеристично тоа што самите волонтери се од повозрасната категорија на луѓе, да не речам пензионери, што едноставно полесен и посигурен пристап пружаат услугите. Реализацијата на проектот финансиски е поддржана од Црвениот крст на Австрија во Република Македонија. Овој проект се спроведува веќе 5 години.